Инсулин со рок кој истекува во септември им се дели на пациентите со диабет. Меѓу нив и мали деца, кои лекот треба да го примат месец и половина. Скандалот вчера преку социјалните мрежи го обелодени пациентка. Таа ги земала инјекциите со речи си изминат рок. Фрапирана од несериозноста на министерот, прашува дали после две недели ќе треба терапијата да ја прима со поминат рок. Филипче, дали се свесен воопшто што правиш? На сите диабетичари тип 1, меѓу кои најголем процент се деца и млади луѓе, ни дадовте инсулин чиј рок е до 9 месец. Како можеме да ги употребиме сите тие флакончиња за две недели? Што е ова? Убиство? Па вчера вакви инсулини, кои имаат рок на трајање уште две недели и кои се донација, им дадовте на деца кои чекаа пред мене. Откако медиумите ја пренесоа информацијата, статусот беше повлечен од социјалната мрежа. Инсулинот со краток рок е донација. Со него требаше да се пополни дупката која настана поради недостигот на инсулинска терапија. Диабетичарите стравуваат дека од следниот месец ќе останат без инсулин, бидејќи тендерот за набавка на нов се уште не бил распишан. Од Министерството за здравство објаснуваат дека тендерот ќе бил распишан следната недела и додаваат дека нема да има недостиг од инсулин за пациентите. Инсулинот кој е со рок на трајање до 39 веќе е потрошен во месец јули или го има во многу мале залехи во неколку инсулински аптеки. Пациентите се снабдуваат со количина која се троши во рок од 30 дена. Од 15 август веќе се обезбедени и ќе се дистрибуираат инсулини ново рапид со рок на трајање повеќе од 12 месеци. Проблемот со инсулинот трае со години. Пациентите во повеќе наврати алармираат до надлежните дека терапија нема и оти се оставени сами да се борат со болеста. Диабетичарите често се жалеа и на квалитетот на инсулинската терапија.